Минатата недела имавме викенд тренинг со прилепскиве клубови. Ние годинава планираме секој викенд кој што ни е слободен да го искористиме за заеднички тренинзи со клубовиве низ Македонија. Еве сега и овај викенд го користиме да дојдиме на тренинг во Прилеп со прилепскиве клубови. Значи, моментално се тука Сеишин Бушидо и новиот клуб Санкаку и ние од Скопје, Џудо клуб Ипон. Се надаваме дека ќе продолжиме со соработката и планираме и во другите термини исто така да направиме тренинзи како со Пролетер, клубовите од Битола и од опкружувањето, секако и прилепските клубови да дојдат на гости кај нас во Скопје. Целта која е? Целта е да ја подобриме комуникацијата меѓу спортистите, меѓу џудистите и да се дружиме ние тренерите и клубовите, значи на државно ниво. Значи, секако овие размени на искуства и овие тренинзи кои се организирани од наша страна, меѓусебната соработка ќе вродат со плод. Значи, ние се надеваме на што поголеми резултати како на републичко, така и на меѓународно ниво. Џудо клубот Сеишин од Прилеп денеска ја презема иницијативата на домаќин, како што беше и претходно договорено со останатите клубови соработници. Значи, она што го замисливме и почнуваме да го реализираме. Значи, ова е втор заеднички тренинг, циклусот не застанува тука. Сега наредната недела имаме друг домаќин. Значи, се што сме се договориле, планираме да го исполниме, а се со една цел, значи, меѓусебна соработка, дружење на самите спортисти, подобро запознавање и крајната цел ни е постигнување на што подобри резултати. Само на ваков начин можат да се постигнат врвни резултати на нашите спортисти. Прво и прво овде се дружат децата, се запознаваат меѓу себе. Оние монотомни тренинзи кои што ги имаме, бидејќи сите се познаваат во, да речеме, во сопствениот клуб, ги сега разменуваат искуства и разменуваат идеи и се со цел за поголем напредок на џудото, поголем напредок нивни. Младите се заинтересирани за овој спорт? Во Прилеп најмногу. Значи, во Прилеп најмногу, затоа што имаме овде околу сега веќе петти клуб. Петти клуб, се надевам дека ќе сите овие пет клуба ќе бидат доста добри пријатели, а после тоа и ќе бидат и добри конкуренти. Мислам дека Прилеп е расадник моментално на џудото во Македонија. Џудо на младите, па затоа што џудото пред се ги оформува младите како личности. Добиваат карактер, добиваат пред себе, јас би рекол, памет и добиваат силина во која што би ја искажале понатаму по текот на својот живот.